Цивил Медија. Прашање од Ивица. Вели, прашање за Сево Пендаровски, што секој ден шеташе со шарена револуција, дали има храброст да каже за кои нешта не се сложува и е незадоволен од скоро двегодишното владеење на Зоран Заев и СДСМ? Зоран Заев е мек во политиката, јас сум го кажувал тоа и на трибини и јавно, ја му викам твојата најголема мана во политиката е што си ти добар од душа и што си мек. Значи, дури и луѓето кои ќе го утепаа и на 27-ми, а он имаше многу закани и пред и потоа, и нив им простува. Тоа е просто неверојатно. Ја мислам дека се работи за уникатна политичка и човечка фигура у поновата македонска историја и не се согласувам со тоа. Ја не велам сега да инструментализираш судови, обвинители и тајни служби да им се одмаздуваш, меѓутоа не можеш некој од твоите кој не е добар да не го смениш две години. Знаем, имаше еклатантни примери. Не се согласувам со непотизмот. Не се согласувам со тоа што некои чак и градоначалници кои вчера беа избрани, година дена не направија мандат, не направија ништо. Ништо. Може да замислите, значи, ја, да ви кажам една, не откривам голема работа, меѓутоа ја за локалните избори, бидејќи сум дел од оваа структура, помагав во едно десетина општини во Македонија, помагав на кандидатите на оваа структура за градоначалници. Дел од нив самите ме вика. За дел од нив спотови снимав. Гласајте за тој и тој, бидејќи е подобар од овој другиот. Да не кажам сега и пар скопски општини и така. Углавном добивме. Не велам таму кај што изгубивме, еве кај што добивме, кај што ја може да имам еден промил поддршка, промил, не процент. Мене не ми се јавуваат за обичен муабет, не да интервенирам таму. Мене не ми крева телефон, тоа е недозволено. Замислите, ако мене не ми крева телефон, како му крева телефон на некој граѓанин од неговата општина? Значи, тие луѓе летнаа во облаци. За жал, низ мојава кампања, се еве, при крај сум на вториот круг, ја поминав цела Македонија уздуж и попреко, ја ви кажувам, малку чув за било кој градоначалник убави зборови од луѓето кои живеат во таа општина. И тоа мора да има санкција. Мора да има санкција. Значи, не ме бендисуваат случаите на некадарни луѓе кои се поставени на одговорни функции и на најголеми општини, не само на мали, на рурални општини, и не ме бендисуваат случаите на непотизам. Тоа е работа која не смее да се остави само на антикорупциска. Цивил Медија.